Бесплатна домашна посета и мерење на шеќер во крвта и притисок за стари и изнемоштени лица од општина Радовиш обезбеди Општинската организација на Црвен крст од Радовиш во соработка со Здравен дом и Центарот за социјална работа, по повод одбележувањето на Светскиот ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина. Како што истакна Верица Беќарова, секретар во Општинската организација на Црвен крст Радовиш, во оваа акција вклучени се младите волонтери на Црвен крст. И денес по повод 8 мај, Светскиот ден на Црвен крст и Црвена полумесечина, во соработка со Здравниот дом од општина Радовиш, ќе одиме во посета на стари изнемоштени лица, значи со доктор и со сестра од Здравниот дом ќе се мери шеќер во крвта и притисок, бесплатно, и така со волонтери од Црвен крст, значи, ќе им помагаме зависно од активностите, зависно од потребите на целната група. Според Беќарова, волонтерите на Црвен крст постојано работат на нови активности и проекти со намера да им помогнат на оние на кои им е најпотребно. Значи, досега имаме веќе пет акции организирано, сега ни иде и следната акција во Рудникот Бучим на 12 оваа недела. Значи, сега се спремаме за општинскиот натпревар Прва помош, исто така на крајот на мај. И имаме низ активности доста овој месец. Црвен крст во акција промоција на хумани вредности, проектот веќе заврши, значи имаме проекти оценети со сонце, со највисока оценка. Младинците ќе одат на финална работилница во Струга. Значи, сега ќе имаме пет младинци како претставници од нашите групи што ќе одат на финална работилница и таму ќе се спремаме за неделата на промоција на хумани вредности, која е во септември. По повод Светскиот ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина ќе биде промовирана и поштенска марка, а во рамки на одбележувањето ќе бидат организирани и серија други настани во сите општински организации во земјава.